Мал број на држави во светот ја имаат привилегијата да поседуваат непроценливо богатство како Охридскиот регион, кое статусот на светско наследство го има стекнато и како природна и како културна вредност. Задржувањето на статусот на светско наследство на листата на УНЕСКО мора да биде наш приоритет. Време е со темелен пристап, а не со формалности и декларации да се справиме со овој предизвик. Во таа насока, со добра волја, посветеност и знаење, наша цел ќе биде доследна имплементација на препораките на реактивните мисии на УНЕСКО. Ќе ја подигнеме нашата стручност и професионалност и нема да дозволиме импровизации во примената на највисоките стручни стандарди во заштита на нашето културно наследство, но ќе направиме баланс и со одржливиот развој. Ќе настојуваме да ги отстраниме сите закани кои влијаат на исклучителните вредности на Охридскиот регион, без да ја загрозиме развојната туристичка и економска компонента на Охридскиот регион. Она што можам да го ветам е дека со Охрид ќе се управува демократски и преку дијалог со локалните заедници и сите засегнати страни, а во граѓанските организации кои во изминатиов период беа ревносни чувари на охридското богатство, ќе гледаме како на конструктивен партнер во сите политики кои ќе се спроведуваат во Охридскиот регион на централно и на локално ниво. Цврсто ќе се заложам, вредно и посветено ќе работам и ќе придонесам. Ќе го негуваме и пренесуваме нашето културно наследство, нашите обичаи и традиции кои во Охридскиот регион ги има во изобилство. Силно ќе ги промовираме нашите богати археолошки локалитети, зашто во нивните слоеви е нашиот идентитет, биографските записи на Македонија, а културниот туризам ќе биде развоен двигател на македонската економија.